Општина Кавадарци од вчера започна да го реализира проектот за поддршка на децата со аутизам. Овие деца ќе имаат спортски активности два пати во неделата со професор по физичко образование и еднаш неделно ќе го посетуваат Основното музичко балетско училиште „Лазо Мицев Рале“. Раководителот на секторот за локален економски развој при Општина Кавадарци, Тодор Ефремов, во изјавата за медиумите нагласи дека ова е само почеток на реализација на програмата за социјална заштита. Со овие чекори, додава Ефремов, сакаме да ја поттикнеме свеста кај граѓаните за целосно прифаќање на овие деца. Проектот се реализира по иницијатива на родителите, а со поддршка од општината. Овој проект се отпочна на иницијатива на родителите на деца со аутистичен спектар. Со нивно разбирање и на нивно барање, градоначалникот на добра волја ја прифати оваа иницијатива и Општина Кавадарци во соработка со јавните институции, односно со спортската сала „Јасмин“, им овозможивме на овие дечиња да имаат физичка активност, тоа со 2 часа неделно, а во соработка со Општинското музичко училиште „Лазо Мицев Рале“, обезбедивме да посетуваат и час по музика, кај што можат да се запознаат со музичките инструменти и да имаат одредени активности од музички карактер. Во оваа насока, овој проект би требало, е прв проект од ваков карактер и по буџет, можеби е еден од најниските проекти кои што ги имаме реализирано, но меѓутоа е исклучиво значаен и драг проект за мене како раководител на секторот, на кој што особено се гордеам. Целта на ова пресконференција и на ова моја изјава е да се зајакне свеста, не само кај родителите на деца кои имаат аутистичен спектар, да ги поттикнат своите дечиња да се приклучат кон оваа група, да имаат ваков тип на музички активности и спортски активности, но исто така да се поттикне и зајакне свеста кај општеството, односно кај пошироката заедница, каде што ќе им се даде поголемо внимание на овие дечиња. Ова е само еден мал проект кој што е почеток со кој што прв пат соработуваме со оваа група на дечиња, но тоа не значи дека ќе биде и последен. Се надевам дека во блиска иднина ќе имаме поголеми проекти со кои ќе им овозможиме подобри стандарди на живење како за дечињата, така и за нивните родители.